Ministarstvo za obrazovanje i nauka i ova godina nudi elektronska alatka preko koja učenicite imat možnost za elektronsko apliciranje za upis u prva godina u srednjo obrazovanje. Prijavovањето на учениците се врши преку линк до порталот за електронски услуги на Министерството за образование и наука со специјална најава за средношколци преку нивните кориснички сметки на schools.mk. Пријавувањето на девет оделенците за упис во прва година ќе се врши од денес, од 20 јуни до 25 јуни до 15 часот, а второто пријавување е на 1 и 2 јули до 15 часот. При пријавувањето учениците треба да потполнат пријава, која што треба да ја испечатат и да ја достават во училиштето заедно со останатите документи, согласно конкурсните рокови од конкурсот за запишување на учениците во средните училишта за учебната 2024-2025 година. Денес девет оделенците се на патот за избор на нивната професионална определба. Нашето средно општинско училиште Орде Чопила нуди можност за квалификации кои што се барани на пазарот на трудот и им посакувам на девет оделенците денес да го направат првиот чекор на патот кон успехот, односно да се запишат во средното општинско училиште Орде Чопила. Денес започнуваат уписите. Нашето училиште Орде Чопила е спремно и со нетрпение ги очекува учениците да дојдат. Имаме пет комисии различни каде што учениците можат да одберат некој од нашите квалификации кои што ги нуди нашето училиште. Ние сме многу задоволни, има огромна заинтересираност во сите смерови и со задоволство ги чекаме да дојдат. Денес е првиот ден од првиот уписен рок во средните училишта. Сите девет одделенци ги очекуваме да дојдат во нашето училиште и да изберат некоја од големиот број на струки кои ние ги нудиме. Потребни документи за упис на девет одделенците се свидетелство од 6 до 9 одделение, извод од матична книга на родените и доколку имаат дипломи од меѓународни или државни надпревари да ги достават заедно со документацијата. Оваа година аплицирањето е електронски, значи учениците аплицираат електронски, меѓутоа доколку имаат некаков проблем со аплицирањето, добре дојдени се во нашето училиште каде имаме пет комисии кои ќе им помогнат при електронското аплицирање.